Назад во студиото, како што најавив, мојот следен гостин е господин Јордан Шишовски, архитект и филозоф. Прв пат во оваа сезона во студиото на утрински брифинг. Благодарам што ја прифативте поканата. Разговараме за некои актуелни теми кои ни се случуваат на политички план. Еве денеска имаме средба на председателот на државата со лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски, но оваа средба го привлече вниманието поради темата на разговор, не само поради самата средба, а тоа се настаните од 27 април. Па ајде прво да поразговараме дали воопшто има потреба сега да се разговара за квалификација на делото или за можеби ревизија на ова дело. Јас не сум правен експерт. Прашањето е на кое место треба да се разговара за тие прашања. Нели, дали, веројатно, судството треба, ако има нови сознанија, судството треба да се ги реши, или обвинителството, или така натаму. Проблемот е што ова се навлегува во политичка тема. Исто така, многу ми е нејасно зошто председателот воопшто се среќава со партиски лидер. Македонија е, знаете, мешовит систем, каде што имаме од една страна парламентарна демократија, меѓутоа ги имаме елементите на председателски систем, што значи дека председателот има големи овластувања, меѓутоа тоа не значи, тој мешовит систем не значи дека председателот и владата треба да се мешаат во работата едни на други, туку постои јасна хиерархија во Уставот. Односно, владата треба да се занимава со дневнополитичките теми, со тековните проблеми, а председателот да понуди големата визија, односно големата слика за настаните. Ниту пак имаат право да се мешаат во судската власт, според нашите закони. Каква порака ќе се испрети од оваа средба? Како вие гледате на ова? Дали председателот може би сака да покаже пружена рака кон опозицијата, диалог со опозицијата, или се сомневате може би дека е некоја нова амнестија на повидок? Ако се случи навистина таква амнестија, зашто има одредени сигнали, тоа ќе биде многу лошо, ќе биде катастрофално. Значи, за државата, посебно за оно чувство на неказнливост и чувството дека партиските, луѓето поврзани со партиите се на некој начин заштитени и поеднакви од другите, дека постат различни аршини за нив и различни аршини за сите нас, останатите граѓани. Тоа ќе биде многу лошо ако се случи така. И мислам дека особено лошо ќе биде по кариерата и наследството што се вика на самиот председател Пендаровски. Пред ова имаше средба и со премиерот и со министерот Филипче, ако се сеќавате, пред отприлика месец дена. Излезе недоразбирање помеѓу председателот и министерот јавно на Фейсбук, предизвика големо внимание. Дали може би тоа беше... Тоа внимание може би беше ветер во грб за председателот да ги прави овие потези. Не можеме да знаеме тоа, значи можеме да нагаѓаме, но на крајот на денот сметам дека председателот не треба да се занимава со овие проблеми. Значи овие се проблеми кои што и 27 дни и во однос на клиничкиот центар, зашто најавија од ВМРО дека ќе се дискутира и така натаму, тоа се прашања кои што треба да се разговара во парламентот. Значи, собранието е местото каде што треба да се разговара. Председателот може да потикне нешто што до сега не се случило за еден уште поголем спор, а тоа е спорот со Бугарија, да се разговара во парламентот. Меѓутоа, председателот треба да се занимава со големите теми. Например, минатата недела, се сеќавате, се случи сериозно заострување на безбедносната ситуација помеѓу НАТО и Русија. Председателот беше должен пред македонската јавност да искаже својата, како врховен командант на Оружените сили, да искаже својата позиција. Ние позицијата на Државниот врф ја дознавме преку твит од Министерот за надворешни работи, што е недозволиво и несериозно генерално за политичката сцена во Македонија. Кога веќе го споменавте парламентот, како ги оценувате овој парламентарен состав? Мислам дека не гледаме нешто поразлично од предходните, ако зборуваме, ако судиме само по однесувањето на претениците. Се уште гледаме реприза на некои предходни седници, претеници не доаѓаат, а земаат патни трошоци, како што истакна и самиот председател, се блокираат закони, овој филингбастеринг, па дури беа... Дури донесоа и заразени луѓе во скафандери во собрание поради неможност да се изгласаат важни закони. Како го толкувате
се тоа што ни се случува во собранието, особено ве прашувам затоа што е пандемиска година во која што навистина е потребно многу повеќе и одговорност и свест и се останато за да се држат работите под контрола. Ситуацијата е дури полоша од минатите години, бидејќи минатите години ние од секогаш сме имале, од секогаш опозицијата, секоја опозиција ги блокирала, ја блокирала работата на власта, значи се однесувала деструктивно и тоа е израз на генералната политичка некултура на нашата политичка сцена. Вие се сеќавате сегашниот председател на собранието читаше поезија и така натаму. Така што сите се виновни за тоа, меѓутоа во ситуација во која што имаме пандемија, каде што голем број на граѓани се директно засегнати од тие работи што треба да се донесат во собранието, е крајно несериозно и деструктивно, посебно од страна на опозицијата, однесувањето, посебно што уште еднаш се повторува на чувство на граѓаните дека важат посебни закони за граѓаните и посебни закони за овие политички дејци, да ги наречеме. Така што, например, вие ако доаѓате секој ден на работа, ама ако не излезете во студио, вас ќе ве отпуштат за два дена. Меѓутоа, имаме цела група на 50 на луѓе кои што доаѓаат во на работа, меѓутоа не влегуваат на своето работно место. Што е, според законот за работни односи, треба да бидат отпуштени од работа. Да, но за нив не важи законот за работни односи. Го потенцираше тоа еднаш и председателот на собранието. Не се промени многу ни состојбата со патните трошоци. Може би тие беа намалени за некој процент, но на тоа се сведе. Последен пат председателот Џафери со истиот аргумент се повика, рече 101 барање имам за патни трошоци, а нема толку пратеници во салата. Што кажува тоа за нашите пратеници? Тоа кажува дека генерално системот на владење, кој што е системот на политиканство кај нашите политичари од сите партии, бидејќи патните трошоци се исклучително високи од сите партии, и од власта и од опозицијата, во топ 10 се подеднакво. Тоа е местото за кое што сите се сложуваат, за зголемување на плати, зголемување на привилегии. За вратење на парите на партиите. На партиите, апсолутно. Од државниот буџет. Точно, тука се сите сложни и тука го гледаме мотивот на повеќето политичари, значи они можат нас да не лажат дека они зборуваат за нашиот интерес, јавен интерес, можат да не лажат дека се патриоти, меѓутоа во основа нашите елити, така наречени, се очигледно се водени од личните интереси. Господин Шишовски, разговаравме за законодавната и извршната, но сакам да ве прашам и за локалната власт. Се ближат оваа година поточно, имаме и локални избори, а еве реков реприза во собранието, но ни се случува реприза и на локално ниво, кога се деталните урбанистички планови во прашање, не престануваат протестите, не престанува незадоволството на граѓаните за одредени урбанистички решенија. Таква е она за плацот спроти Холидеј и се случи сега исто такво незадоволство за водно. Каков е вашиот став за ова? Исто како и претходно, значи гледаме, што кажав, значи гледаме повторно личниот лукративен интерес на партиските активисти е пред јавниот интерес и тоа особено се гледа во локалните власти. Посебно на ниво на советничките места, каде што очигледно дека повеќето советници од повеќето партии влегуваат од лични лукративни интереси. Уште на почетокот на општина Центар, јас учествувам, бидејќи граѓаните може да учествуваат во тие се јавни седници, и гледав единствено, Јана Билчева беше единствена која што се бореше за оние вредности за кои што излезе со незината платформа за здравје пред профит. Пратениците од незината партија ја напаѓаа неа. Така што тоа беше многу грда сцена да се гледа. Значи едноставно се гледаше дека луѓето сакаат да остварат некои лични интереси. Едноставно се гледаше. Сега каква порака се пренесе со конкретниот случај вие што го зборувате дека секој од некој што сака да се оттргне од политиката и да направи нешто добро завршува вака со напаѓање и одбивање и сфрлување од телата? Апсолутно, тоа е нормален процес каде што имате доминантна култура, политичка култура, која што култура на грабеж, култура на
клиентелизам, корупција, непотизам и така натаму. И ако се обидете од внатре да смените таа политичка култура, таа ќе ве отфрли како страно тело. Тоа се случи и со другиот функционер, кој што неодамна беше отфрлен. Тоа ќе се случи со секој кој што ќе обиде од внатре да ги направи промените. Единствено ако граѓаните се охрабрат и да влезат од надвор преку некои надворешни политички... Регулирање на урбанистичката агресија беше дел од ветувањата на актуелните градоначалници пред да дојдат на функцијата. Што очекувате да се случи на предстојните локални избори? Еве, особено ќе ве прашам за централното градско подрачје, кое во последно време е и најактуелно, но и најзагрозено. Ако можам така да кажам, ќе се согласите ли и со таа констатација? Да, секако гледаме дека приватниот интерес на приватните инвеститори, кои што сакаат да го максимализираат својот профит, е на прво место, на сметка на јавниот интерес, наместо да се отворат јавни конкурси, јавни дебати, наместо да се ревидираат тие урбанистички планови и да се види кој е јавниот интерес, долгорочниот интерес на граѓаните, на градот Скопје, на Центар и така натаму, бидејќи Општина Центар е од јавен интерес и на целата држава, не е само на граѓаните на Центар. Така што, на сметка на тоа, гледаме ние дека се преферира интересот на поедини феудалци, така да кажем, меѓу кои еве и црквата, за жал. Зошто? Зошто нема волја локалните власти, ги споменавме и советниците, и градоначалниците во ист куп, така да кажам, зошто нема волја да ги променат дуповите? Цела еден мандат измина, а се остана постаро. Па спорен е и оној мораториум кој беше ставен како некоја привремена забрана за градба, кој видовме дека откако го укина Уставниот суд, се случи целиот овој хаос како лавина. Мораториумот беше направен токму со таа цел, за да се оствари простор за можат да се сменат овие урбанистички планови. Меѓутоа, не знам зошто тоа не се случи. Едноставно, одредени структури, веројатно, си го туркаа својот интерес. Тоа е тој нивен личен интерес за максимализација на профит. Кој одлучува во каков град сакаме да живееме? Еве, господин Грчев, кога ми гостуваше, вели, граѓаните немаат право да бираат. Како може граѓаните да немаат право да бираат во каков град сакаат да живеат? Граѓаните имаат право, нели, да гласаат на крајот на криштата и тие на крајот ќе гласаат, меѓутоа не зависи се од граѓаните, бидејќи ако имаме 2, 3, 4 политички елити кои што се на власт и во политиката исклучиво од лични цели, за лукративни цели, тогаш е многу тешко да бирате помеѓу нив и затоа граѓаните би требало да се организираат малку повеќе, да бидат малку поактивни. Веќе има неколку иницијативи на граѓани, едноставно треба граѓаните да се повеќе да веруваат во себе. Што значи ова повеќе да веруваат во себе? Повеќе протести, повеќе барања за јавни конкурси? Да, што да, значи абсолютно. Исто така и гледам дека и Асоциацијата на архитекти стана доста активна во последно време, и архитектите треба. Ова ве прашувам бидејќи малку на граѓаните има преку глава со години да бидат на улица за една иста работа. Кога ќе заврши тој магепсен круг? Во демократија никогаш не завршува. Значи, демократијата е тој тип, на тоа нешто на кое што треба да се навикнеме. Демократијата е начин на постојана активност, на постојано бунтување, да речеме. Демократијата секогаш е гласна. И тоа е нешто кое што треба да ни стане... Значи и дека демократијата е постојано загадување на воздухот, постојано постојана градење, борба постојано со... бетонизација на главниот град. Постојана борба со овие сили. И работата е дали овие сили, овие структури на моќ ќе доминираат, како што доминираа овие 30 години, или граѓаните ќе се организираат малку подобро и ќе научат од минатите борби на кој начин да се да ги турнат овие структури на моќ. И сега, сосема за крај, како треба да се одвива оваа борба против урбанистичката агресија, бидејќи имаме еден сплет, една склопка на институции кои константно се ја префрлуваат вината. Имаме комисии, имаме совети општински, транспорти врски, значи тоа е ред институции кои само ја замрсуваат работата за да
на крајот стигнат до на истото стандардно кревање раменици. Не сме ние другиот даде дозвола, ние моравме да ја подпишеме, моравме да ја одобриме. А зошто се случува, каде завршува ова? Кој може да им стави крај на овие гиганти градежни, кои се практично недопирливи од законот, барем во очите на јавноста, барем таква е јавната перцепција? Тоа е карактеристика на еден систем на владење, систем на така наречена заробена држава, каде што одредени приватни интереси ја заробуваат државата, конкретно овде на локално ниво, и си ги спроведуваат своите интереси, или преку промена на нели законите, или преку вакви одолжувања и така натаму. Единствено, тоа може да се смени ако граѓаните повторно се осилат и ако изградат. Затоа што штетата од одредени потези е огромна. Водно, платформите на Матка, да не забравиме што се случува со Охрид, УНЕСКО сака да го одземе статусот на буквално на бисерот на Балканот. Мислам, за голем дел од граѓаните тоа е навистина страшна вест. Тоа е многу страшно, тоа е ви, а не гледаме дека успеваат градоначалниците или властите или органите на прогонот да се изборат со ова. Очигледно дека властите и политичките структури имаат друг интерес, не би рекол немаат интерес. Тие имаат интерес, меѓутоа нивниот интерес е сосема друг, како што рековме, тоа е лукративниот интерес. И затоа едноставно единствена работа која што можеме да ја промениме е да ги смениме овие политички елити со некаква друга алтернатива. Господин Јордан Чишовски, благодарам што одвоивте време да дојдете денеска во студиото на утрински брифинг да поразговараме на овие теми. Благодарам за поканата.